Медицинска сестра од Скопје, иако била второрангирана на листата за вработување, била одбиена на конкурс за работа, затоа што директорот на болницата, користејќи го дискреционото право да одлучува, вработил други подолу рангирани на конкурсот за вработување. Ова денеска го обелодени Катица Николовска, Државната комисија за спречување на корупција, откако медицинската сестра поднела пријава до антикорупцијска. Иако комисијата ја отфрли пријавата за сторената неправда, сепак донесе заклучок да биде известен министерот за здравство Венко Филипче, за како што рече Николовска, честата појава на злоупотреба на дискреционото право, особено во здравствениот систем. Според Законот за здравствена заштита, при одлука за вработување, освен стручната подготовка и работното искуство, како критериум се зема во предвид и интервјуто низ кое што треба да поминат кандидатите. Најчесто интервјуто се користи како параван за доделување на потребен број бодови за едно лице за да испадне како лице кое што се стекнало со сите можни квалификации и бодови и тоа лице да биде вработено. Дискреционото право на директорот да одлучи кој да го вработи ги анулира, односно ги суспендира сите предходни наведени квалификации за некоја рамноправност во надпреварувањето меѓу кандидатите. За проблемите при вработувањето, односно за невработениот медицински персонал, тема што ја отвори телевизија 24, зборува и председателката на Сдруженијето за нас Гордана Бешлиоска. Според неа најголем проблем има медицинскиот персонал кој остана без работа откако дел од концесионерските ординации беа затворени, но и високообразованите медицински сестри. Сите они многу заглавуваат во административните лавиринти. И подолго време не може да си го остварат правото за да се вратат назад во јавните здравствени установи. Сите наши здравствени институции распишуваат конкурси за сестри со средна стручна спрема. А ние произведуваме во четирите високи образовни институции континуирано медицински сестри, од кои што многу, значи, го продолжуваат високото образование со несоодветно средно образование. И од тука на овие конкурси не може да бидат конкурентни. Министерот за здравство Венко Филипче вели дека испитуваат од каде е бројката од околу 2000 невработени медицински сестри. Ние давме повеќе од 5000 согласности за работа за лекари и медицински сестри во изминатите 2,5 години, практично се примени на работа. Според агенцијата за вработување, како невработени се пријавили 873 медицински сестри, 939 медицински техничари, 150 бабици, како и 11 високообразовани медицински сестри.